Вие го нарекувате тоа, нели, сведоштва, ама, пример, како настана тоа? Улезе наш, стварно тука на сите другар на едно дете што ни е тука од мој братучед, и вика: „Дечки, знам дека спиете тука буквално“, пошто ние не си одиме од тука од канцеларијата, и он ми вика: „Јас“, вика, „навечер имам проблеми, навечер не можам да дишам, не, имам проблеми со дишењето, не можам да заспием, може ли ноќеска да дојдам тука со вас?“ И секако, он, нели, дојде ноќта и ние тука си разговараме. У таков момент, ово е само едно преголемо брейнсторминг, ние сфаќаме дека он кажува пресуштински работи. Пример, он на нас ни споделуваше психолозите што се му кажувале и слично. На него му текна и ни вика: „Дечки, ово треба, нели, да го знаат луѓето, може да помогне. Ние објавуваме работи само што можат да помогнат.“ И он дојде како пушти апел, нели, што кажуваат психолозите, што кажуваат други стручни лица, така да секој пост на Сапорт Кочани има некоја таква приказна и сите доаѓаат природно.